Апсолутен рекорд викендов се случува во матичното одделение во Штип. Денеска и утре големото брачно даго соопштуваа дури 13 двојки. Освен за младоженците, гужвата во матичното овој пат е нова и за матичарот, бидејќи ваков ред за брачен потпис во овие простории немало никогаш. Рекордот на склучени бракови со почетокот на мај се урива, и тоа секој викенд. Претходниот викенд имаме околу 10, сега имаме 13, наредниот исто имаме околу 12 или 13. Споредено со останатите месеци, бројот на склучени бракови е импозантен, бидејќи за 4 месеци од годинава се склучени 50, а само во месец мај на исто толку е закажано за судбоносни потписи. На што се должи овој наплив од склучување на бракови? Ради олабавување на мерките, ја мислам дека е тоа највеќе. И месецот некако поубав. Очекува овој месец во мај околу 50 регистрации. Инаку, мерките на церемонијата на склучување брак остануваат и понатаму на сила. Овде останува исто, значи овде е дозволено четворица, плюс матичар и советник, значи шест. Надвор од простории тоа е дозволено на отворено до 40. Иако бројот од 50 склучени бракови во еден месец е рекорд, тешко е да се претпостави дали годинава нивниот број ќе го достигне вообичаениот просек, кој изнесува помеѓу 400 и 450 склучени бракови. Во секој случај, уште од сега е јасно дека од јуни па се до крајот на годинава термините за организирање на веселби во рестораните се без малку пополнети. Короната полека заминува и очигледно е дека доаѓа време за многу веселба.